Вештачката интелигенција не е така ефтина работа, дури и за сабскрипциите, еве, што ги има како професионални, еве, во Соединетите Американски Држави знам дека програмата која што е за даночно советување во делот на користејќи на вештачка интелигенција се наплаќа некои си 500 долари месечно, значи, таквите софтвери не значат поевтинување на цената, него убрзување и поефикасно станување на професијата, значи, нема да се намали трошокот, туку ќе станете поефикасни и побрзи и со самото прифаќање на такви технологии, поентата на самото сметководствено биро или тој што работи во сметководство е да стане поефикасен и да може подобро да извршува неговата работа, а не да скрати трошоци кои што се прават. Генералниот стандард во професијата е дека цените треба да се движат нанапред за да можеме, нели, да си помогнеме и самите себе, да ги привлечеме младите и да ги мотивираме да дојдат во нашата струка.